Според измените во Законот за основно образование, кои стапија на сила во јануари годинава, родителите повеќе нема да ја имаат опцијата да ги запишуваат учениците во реон надвор од оној во кој што живеат, без разлика на тоа дали има слободни места во училиштата. Со измените во Законот за основно образование од јануари 2025 година, веќе таа опција за родителите едноставно не е дозволена, значи мора да се почитува реонизацијата и има точно наведени услови само под кои може да се прекрши реонизацијата. Условите кои мораа да се исполнат за да се прекрши реонизацијата исто така се променија. Според член 63 од Законот за основно образование, детето треба да има наот и мислење доколку има посебни образовни потреби и доколку во училиштето има подобри услови за настава отколку во тоа училиште каде што припаѓа. Значи, доколку има физички хендикеп, ако има подобри услови во друго училиште, може да го запише детето, или вториот случај е кога во училиштето кое што сака да се запише нема настава на мајчин јазик.